Цената на струјата за клучните институции под контрола може да остане и по април, доколку енергетската и економската состојба го налага тоа. Ова денес го најави вице-премиерот за економија Фатмир Битики, алудирајќи првенствено на училиштата, градинките, болниците и јавните предпријатија. Добро, школите и градинките ние остануваме дека тие ќе останат. Се додека за тоа има одлука на влада. Рековме, одлуката е до крај на април. До крај на април они ќе бидат на регулираниот пазар со одредени фиксни цени. Некаде во март ќе одлучиме што правиме после април, затоа што проекциите сметам дека известноста ја имаме некаде до прилика април. Ма, понатомо мислам дека ќе треба да очекуваме што ќе правиме. Според Битики, функционирањето на овие институции не смее да се доведе во прашање, затоа тие се клучни во испорачувањето услуги на граѓаните. Здравство, здравствените услуги и образовниот процес не може и не треба да запре, заради тоа што имаме неспособни институции кои што можат тоа да го испорачат. Во овој случај единици на локална самоуправа кои што не можат еве да направат, за да можат соодветно да ги испорачаат овие услуги, особено кај образованието. Училиштата и јавните предпријатија веќе ги доставија документите до ЕСМ и поевтина струја да добиваат уште во декември. Според одлуката на владата, тие до крајот на април, мегават час ќе го плаќаат по 95 евра.